Долго време зборуваме и пишуваме за успесите на спортските надежи на Крива Паланка. Во карате, пинг-понг, одбојка, фудбал, а посебно во кошарка. Ја нарекуваат кралица на спортовите, а во нашиот град од секогаш имала лојални поданици. Повозрасните имаат убави спомени од минатото, меѓутоа и оние кои денеска се изданоци на популарниот спорт, несомнено ке можат тоа да го речат во иднина. Ова оттаму што повеќе од 5 години кошарката во нашата општина функционира на ниво повисоко и поорганизирано од претходно. Половина деценија обстојува клуб со чинет од речиси сите возрастни категории во машка и во женска конкуренција, а имаме представници во третата лига која според она што сезонава го прикажува. Најверојатно ќе напредува еден ранг погоре. Токму на крилата на клубот, како што тоа неретко е случај и во другите дисциплини, Крива Паланка веќе некое време бележи одлични резултати и во надпреварувањата кои ги приредува организацијата на училишни спортови. Па така, деновиве нашите средношколци и средношколки уште еднаш ја потврдија спортската доминација на североистокот од нашата земја, демонстрирајќи оти регионалните рамки, се претесни за нивните амбиции. Имено, во средата на 27 февруари во спортската сала на основното училиште Илинден се одржа зонскиот турнир за кошаркари и кошаркарки од средните училишта во североисточниот регион на Македонија. Интересно, веројатно сме заслужили претходно, меѓутоа нашиот град за првпат беше домакин на вакво надпреварување. За жал, средните училишта од преостанатите градови очигледно годинава ставиле акцент на други спортови, па конкуренцијата беше мала. Во Крива Паланка допатуваа само кумановските екипи. Велиме за жал, бидејќи нашите објективно фаворизирани тимови не добија прилика да си ги проверат силите со повеќе и со посилни состави, што би можело да биде хендикеп за понатамошниот тек од конкуренцијата. Како и да е, иако домакини не бевме баш гостопримливи, затоа што на ривалите не им дозволивме ниту најмала шанса за триумф. Посебно девојките, кои што славеа со високи 60-22, убедливо добивајќи ги сите 4 периоди. За волја на вистината, противничките им беа понеискусни, но се едно, ова беше одлична можност тимот да се воигра во пресрет на новите посилни искушенија. Како помина денот, како го гледаш ти на преварот, тешко ли беше? Не беше многу тешко, добро поминавме. Значи, убедлива победа, нема што мислиш ти дека одлучи? Па пред се тимскиот дух одлучи, значи ние тренираме многу време и тимската работа се познаваше во нашата игра. И се надевавме на победа, сепак противниците беа послаби. Значи со оваа победа вие обезбедувате да играте уште некој надпрва, значи бараш, што очекувате таму, со какви намери влегувате? Па да, на баражот очекуваме да се сретнеме со појаки противници, но сепак тоа нема да биде пречка, ние да не се трудиме да победиме пак. Девојките само го најавија успешниот ден, а нивните соученици не дозволија да го расипат. Сепак, машкиот кумановски табор изгледаше како солиден противник и ветуваше поголем предизвик за избраниците на Ведран Белешковски. Сепак, работите станаа појасни уште по само едно полувреме од мечот, во кое кривопаланчани по кој знае кој пат се покажаа како мајстори за одбрана, дозволувајќи им само 9 поени на гостите. Во продолжението дојде до мало опуштање, тренерот на екипата им даде шанса и на помладите, па кумановци успеаа да го ублажат резултатот и загубија само со 15 разлика, 46-31. Александар, Марио и Никола ги споделија своите видувања за пресметката. Па мечот малку потешко, искуството на наша страна, почетокот беше убедлив за нас, искуството си го донесе своето. Победлива разлика, може да кажем 15 разлика, успеавме да ги добиеме, домашен терен, публика. Марио, ти што мислиш колку одбраната влијаше на ова, бидејќи во цело прво полувреме примивте само 9 коша, а ти играш најнапред во нашата зона на Истор? Па највеќе се посветивме на одбраната, тоа даде резултат, затоа и беше убедливата победа, бидејќи нападот и ние не бевме толку ефикасни, само 40 и нешто коша и тоа мислам дека е најголемата заслуга за победата. Кога ти мислиш дека сепак и домашниот терен одлучи или пак на искуството на воиграноста на противничката екипа за да имаме еден ваков резултат? Па може да кажем дека и двете одлучи, но секој домашен терен си е домашен терен, посебно пред публиката и... Добро, никога што не очекува после ова, победата беше и така, сигурно потешки противници не очекува. Така, значи после овој меч, откако победивме на зонското надпреварување, одиме понатаму на Бараш за гимназијада која ќе се одржи во Штип. Таму ќе бидат подобрите екипи од Источна и од Западна Македонија кои се пласирале на ова зонско првенство и очекуваме да го постигнеме најмалку резултатот од минатата година, а тоа е да се пласираме на гимназијадата и најмалку трето место. Очекувано задоволен од представата на своите екипи беше и тренерот Ведран Белешковски, кој со истите момчиња и девојки работи и во клубот.
И тој жали што немаше поселен тест за можностите на неговите тимови, меѓутоа очекува дека повторно ќе го обелиме образот на Крива Паланка на републичко ниво. Две екипи, дојдоа само екипите од Куманово. Значи, женските очекувавме победа и остваривме убедлива победа, што го збори резултатот 60-22, додека во вториот надпревар, каде што се надпреварува машките екипи, беше малку понеизвесен надпревар, очекувано. Меѓутоа, моите избрани играчи изиграа добра одбрана. Во првиот дел примивме само 9 поени и на крај Пиреков заслужено победивме и се пласиравме во бараж за државно првенство за гимназијата. Сепак, не ли мислиш дека да имаше малку повеќе противници и за нив ке беше подобро токму да влезат поистестирани на еден таков бараж и да го повторат резултатот? Што очекува всушност од баражот, па и од пласман на гимназијата евентуално? Значи, секогаш кога одиме на гостување во пробишти, во Куманово, во Кратово, секогаш доаѓаат повеќе екипи. За прв пат во Крива Паланка се организира зонско надпреварување за кошарка во историјата на нашата гимназија во градот. И неочекувано дојдоа мал број на екипи. Секако да беа повеќе екипи, ќе беше поинтересно за публиката, поинтересно за играчите. Ќе остваривме, ќе видевме тактички каде може да се подобруваме и тие, и противниците, и ние. Кои се очекувањата сега од баражот, кој што, како што разбрав, ке се игра во Штип, победница од повеќе региони и потоа евентуално од пласман на гимназијата? Значи, во баражот не очекуваат потешки екипи, тоа се Струмица, Гевгелија и, мислам, Кочани. Струмица има прволигашки екипи и исто и за Гевгелија. Значи, ќе биде многу тешко да се пласираме на гимназијата, но јас верувам во мојата екипа и се надевам на успех. Со надеж дека ќе биде така и барем ќе успееме да ги повториме резултатите од лани, ве покануваме да продолжите да ги следите и да ги поддржувате нашите кошаркарски надежи.